кои се другите лица од опозицијата, што се предмет на следење и обработка од УБК и други служби, но и кој ги составува списоците на политички неподобните кои треба да бидат следени. Колкава штета трпи безбедноста на државата додека УБК се расправа со политички партии и неистомисленици на СДСМ наместо со вистинските безбедносни предизвици. Почитувани, ова се прашањата на кои што власта треба да одговори. Ваквите активности со злоупотреба на службите против опозицијата се својствени на СДСМ постојано, уште од времето на патот на независноста на Република Македонија, досега, секогаш кога СДСМ е на власт.